Дами и господа, добре дојдовте во новото издание на Никој како. Убаво попладне ви посакуваат вашите домакини, Катерина Тодевска Спасиќ и Ненад Ѓоргиевски. Петка да ти пишам, колешке. Па подобра колешка не може да... Плус, еве со два плуса, може? Јес, може. Ето, така да си го носиш викендов, да ти текнува на колегата, да не ме заборавиш. Потпис после. Тоа ќе видиме. А знаеш што става порано? Пчелка. Пчелка? Да. Па печат ќе ти донесам од понеделник и на сите гости, па нека си го носат. Пчелка! Добре дојдовте во уште една дружба со Никој како. Петочна, пред крајот на оваа работна недела, што би рекло, малку и ќе се пододмориме и ние од вас и вие од нас, но чекај, за да стигнеме до тој одмор, имаме и денеска одлична забава и еден час на располагање на телевизија. Така е, да. Имаме одлични гости. Двајцата зборуваат и двајцата се екстремно интересни. Ќе видиме кој како со зборувањето. Ако треба да мериме, веројатно ќе биде пата-пата, ќе се обидеме барем да е така. Заради тоа што тој најдобро се снаоѓа, освен со зборувањето и со музиката, тогаш прво него, иако нели секогаш дамата има предност, но овој пат ќе го представиме прво него. Нино Величковски. Пуштај музика, ајде, распеани да почнеме, Нино. Добре ни дојде. Добре дојде. Повеле да се распееме малку. Еве, ние ќе те пратиме во клатење. Ајде, во клатење. Тивка ноќ е, сите спијат, само ние двајцата не. Јас и мојата гитара по твоето пенџере. Тивко свирам за да можеш да ме чуеш само ти. Колку љубам ќе ти кажам моите звучни акорди. Тивко свирам за да можеш да ме чуеш само ти. Колку те љубам ќе ти кажам моите звучни акорди. Ако слушаш, мила моја, нека светне пенџере, јас ќе бидам среќен, мила, како да си крај мене. Тивко свирам за да можеш да ме чуеш само ти. Колку те љубам ќе ти кажам моите звучни акорди. Тивко свирам за да можеш да ме чуеш само ти. Колку те љубам ќе ти кажам моите звучни акорди. Дами и господа, добре ни дојде уште еднаш и веќе кога сме на Само ова не е плејбек, све е уживо. Све е во живо. Емисија во живо, пеење во живо, све е во живо кај нас. Така е. И втората гостинка. Све е уживо. Живо, идеме, Ивана Наскова! Ајде, Ивана Наскова, придружи се. Здраво, живо. Добре ни дојде. Ој, ќе го пред утакмица. Е, кога сме кај утакмицата, ќе навиваме. Ќе навиваме. Да ви кажеме дека знаеме дека цела Македонија ќе навива денеска за Македонија, играме со Холандија, толку знаеме. Така, кој ќе не гледа нас? Да, ама ние ќе бидеме интересни. 18 часот е натпреварот, а ние ќе си правиме и овде навивање и ќе си гледаме и ќе си правиме емисија до 18:20, така ли? Само да не се брзаме. Второ полувреме ќе го фатиме и со навивање. Е, да, така. Полека, ба. Полека. Полецка, полецка. Кумановски вика, кој даде гол, голман. О, добре дојдовте. Добро ве најдовме. Добри сте? Како дома да бидеме. Одлично. Сигурни сме дека добра комбинација направивме денеска. Битно ќе биде интересно, смеење ќе биде, во тоа сме сигурни, двајцата сте позитивни. Па, ние сме комедија деларте. Ќе се потрудиме. Да, да. Па ви бирате гости, мислам. Не знам дали смеам вака да се допирам да не се љути. Не, кој ќе се љути? Колку ќе ги Сопругата да ја поздравиме одма, Да, одма, одма да го решиме тоа. Добро. Да не једу ќутек што вика кумановци. Стварно ли ќутек има, Нино? Како? И ќутек има, викам? Не. Не, само на шега. Какво разбирање, каква толеранција, каква љубов. Па тоа е љубов, да. Па тоа е љубов, но. Љубов е у два смера, у еден смер нема љубов. Е, таму не. У еден смер е ќорсокак. Е, тачно. Има љубов, има љубомора. Е, Нино, А где има љубов, има љубомора. Не се разбрав, нели сум. Е, така, на таа страна сврти се, таа треба да удадеме. Дека патува многу. Слушај, слушај, уште на почеток да се договориме нешто. Ти на нас ни откри дека некогаш далечна, далечна една година, 90 и која? Четврта на кај пета. 94-та на кај пета, ти успеа да ги споиш Ленче и Горан во емисија. Во емисија. Така? Фолк муабети во Куманово на емисија. Супер. Е, сега, ние тука сме, па ние ќе бидеме емисијата во која што Нино помогнал уште една спојка да се направи. Ти кажи дали имаш момче за спојување. Против и лепото. Нема, ама да се договориме, ја имам еден. Добро. Ама никогаш не е, нели, може уште еден, така? Може. Абе, како не може? Тој има ли јахта? Не, нема јахта. Тој твојот има ли јахта? Нема јахта. Овој има јахта. Значи, овој ти е сега од љубов е овој сега. Првиот ќе биде од љубов, вториот има јахта. Вториот од јахта ќе биде. И после ќе бива серија све за љубов. После сите на јахтата ќе дојдете. Ете, ама Нино, значи готово. Битно е да се прошири фамилија и да си остане. Најважно е да се прошири фамилија. Нино, генерално стройник си бил повеќе пати во животот? Сум, да ти кажам право. Јас сум човек кој прави линкови, ги спојува луѓето у смисла сакам контакти, да ширам позитивна енергија, неќам луѓе намќори, затоа што убавината е во тоа да се дружиш, да споделиш убавина, она што е понеубаво, како у шминката. Тоа што не е понеубаво, тргни го, ова што е убаво, истакни го. Тоа е шминка. Па ти си ми требал порано у животот. Ти требал. И затоа е песната „Да смо се ранее срели“, овој српски превод. Сега, како ќе ја представиш Ивана кај овој со јахтава? Си имам одма јас линк, одма после емисијата, сега да не е ова. Ќе види, одма ќе си дојде и јахтата и све тоа. Добро, значи прво Јавергла у Вардар јахтава. Не, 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 види. Мора си ви да си покаже човек. Е, да. Нема тоа како овие тенис, колку пари имал. Да, да, да. Каква е јахтата? Или барем до Хрватска нека паркира. Ќе се снајдеме до Хрватска. Да, до после, тоа е више. Не, он е од Хрватска, ти кажам, така да носи од страна јахти. Види, види. Кога си знам, си знам. Кога тргне, тргне, бе, Ивана. Искуство е голема работа. Така е. Шо правите ако не бевте на емисија? У 5:15 попладне? И шо правевме во Куманово далеку? Вози, вози, ќе стигне за 15 минути у Скопје, од ова 49, 50 минути не може да стигнам. А убава телевизија, ти кажам. Убава? Ја ќе ве гледам вас. Стварно? Да, 5:15, браво. До 6:15, 6:20. Да, обавезно. Да. Овие дебатите исто си ги гледам да научам нешто, ама вас посебно ви гледам. Ама не, стварно многу интересна приказна. Еве, ја имам минутажа, сум телевизоман. Добро. Ама ако седам, нема тоа и правење сарми и не знам, Да, да, да. Или гледам, ако ми зимаш минутажа, те гледам до крај, или не те гледам, а мењаш канал и готово. И готово. Така да, многу интересна приказна. Нешто сме ние. Добро. Народ сака инакви работи, сака динамика, сака да му се случува нешто. Расположат малку. Филозофии, дебати, глобално затоплување, други нека терат. Да, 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 доста е за тоа. Добро. Добро, тука е момент да кажеме за ново стендап, односно новото. Ајде. За претставава која што веќе е закажана. Нешто стендап. Да, ќе прави пак. Не, А Нино ќе биде гости? Нино ќе го земам. Ама не сега за овој, ќе се договориме за следниот, треба да извежбаме нешто, да не бидеме. Ќе се извежбам, мене ме, овој другар ми, бењак ми да ме земе Нино Леви. Ши ми све ти кажам. Ќе правиме представа. Каква е, љубавна ли е, комедија ли е? Не, знаеш како, ја ќе морам оваа да ја направам, затоа што тематиката се врти околу тоа дека не сум мажена. И ти ако ме омажиш, Јас после ќе не можам да го правам стендапот, значи да искористам сега, да правам што ќе правам и после тоа веќе. Е, после тоа више заедно со на јахта, веќе имаме вториот стендап. Па реално од јахта кој му треба стендап да прави, така? Не, тука више се пензионираш, мислам. Да. Точно. И сценаристички ќе падне у вода ова. Инаку стендапот е на 4 февруари, Паблик Рум. Не е до тебе, до мене. Не е до тебе, до мене, така се вика. Така се вика, затоа што таа реченица мислам дека многу пати ја имам кажано. И не ја слушнато, имам кажано. Не е до тебе, до мене. И една убава приказна за лоши. Значи, јас сум мене. Нино, добро. Така нека. Така е, Нино. Една убава приказна за лоши први дејтови, лоши врски и се по ред. И ти дојдемо на четврти. Ама чекај, ова трае долго, оваа приказна. Ова трае сат и пол. Не, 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 во сат и пол. 35 години трае. Во животот. Не, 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 ама како стендап представа трае долго. Ја баш со години ја имаш. 35 години сум сингл. Ајде, остави сега 35 години. 35 години си ја собирала тематикава, него да не е како опериве со четири паузи по 4 сата. Толку материјал имаше, јас. Долго, долго временски, долго трае, долго многу представи до сега, многу ја изведуваш во тој контекст. Не, ова е нова. А, премиера. Прво беше Кога ќе се мажиш, потоа беше И на твоја глава. Добро. Инфлуенсерка, каде што ти гостував на тебе, и сега е Не е до мене, до тебе. Аха. Не е до тебе, до мене. Нема врска. До никој. Што да е, само да е. Ако ми дели улога, мене, јас сум мене. Меѓутоа, ве меша тоа што тематиката е секогаш отприлика тоа, затоа што, нели, да. Многу материјал има. Чекај, Ивана, спомна дејтови. Спомна тоа, Љубе. Да. Како се одеше порано на дејт, ова ново? А, види, ја овие современи методи некако, како се вика, не ги применувам. Не. Се уште по старо. Е, да, да. Како е по старински? Па по старински е, ние на времето сме правеле серенади. Така е. И се знае тоа како. Ако не си успешен, што ќе те снајде? Топла вода или Сериозно? Да, да, да. Што знае, што не знаеа да пеат серенади, пеа? Што, ако не знаеш, готово. Не, не можеш да ја Не може, не може, ни го Значи, мора да имаш некаков квалитет, ако не да играш. Или некоја лепота да те фати, или убавина. Да те фати некоја лепота. Па нешто да те привлече, како кој ќе те примат у куќа. Ама ти немаш гајле, ти никогаш вода не ти фрли, ти знаеш да пееш. Не, не, он знае да пее, него генерално, нели, кога се пееле Само кај мене лепота не е пролазна. Е прелазна. Нема врска, бе, па добро, се разбираме. Да има тие елементи комични се. Ако сакате дебатна да се озбилиме. Не, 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 нека го тера така. Зашто ќе ме земеш у не стендап, ја ќе знам. Ивана, како сега се иде на дејт? Не се иде. Тоа е проблемот што не се иде. Не се иде, да. Не се иде, не, не знам, значи, мене ми фали од тоа, еве, Нино, што кажаш, кога сум ги слушала другите како излегувале, па она вртиш, вртиш крупче да ја видиш на корзо, да ја приидеш. Сега ќе ја додадеш на Инстаграм и ќе пуштиш пламенче. Пламенче. О, пламенче. Пламенче. Вау, какво време. Гори ватра. Гори ватра. Што вика баба ми, зошто те колне овој огин да те изгори? Значи, како ќе го свати? Ако многу огинчиња, пожар. Да, стварно пожар. Да. И после огинчето толку ќе секне. И пуста огинчето, затоа што денешниве мажи се принцези, се сменија улогите. Да. Они чекаат, мислам, на девојката. Аха. А ние па дека свативме дека можеме и без нив, и само си собираме пламенчиња. Да. Или зимате тие канадери да гаси во време. И само иде. Не, ја искрено мислам дека ќе се врати стројништвото. Стварно? Да. Со стројници? Да, кога прашуваш, дајте луѓе. Не со стројници, него родителите да одлучуваат кој ќе влезе во куќа или кој ќе влезе. Веројатно во Ленче Кумановче култната представа. Не, еве, последното мое искуство беше, другарка ми, имаш некој нормален дечко да ме запознаеш? Добро. Оти јас веќе не можам, не знам што да направам. Не можам да ме боли глава. Има, ми вика, на маж ми најдобар другар и еве не запозна. И во врска сте? Сега до сега е добро. Браво, бе, браво! Проверено дете, така ли? Да. Но, не може, нема боле ли? Е, да, да. Значи да не му вадам јас лекарско, да веќе проверен. Оти тоа го поскапија многу. Да, и лекарското е стварно не е фер толку. Не, не е модерно да ти го позајми дечко. Нино, модерно е, али неќе. Ја кај отидов, Дека на другар ми, на клубот. Другарка, да. На другар ми од другар. Не, не, не ми позајми, нов ми даде. Да, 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 тоа ми. Да си си го познал човекот, за да го препорачиш, треба да го прво. Немој, не продолжувај, Нино ќе раскине. Жити, тоа е доста. Не, не, во кој контекст го Не, не, куде отидемо? Па да смо модерни, знаеш, некој од радозналост или од љубопитност. Зависи како. Абе да си е проверено и да си остане у фамилија. Има Така, така. Така почна или така е почело. Така е, така е. Добро, ајде одиме одма вака, ред со ред, така е. Се спремавте? Да, што Да, не, имаме такви секојдневни прашања, ситуации. Најмногу цените кај другите луѓе за двајцата, прашање? Па пред се искреност, лојалност. Значи, ако ме сакаш, сакај ме, ако не, Кажи ми, тргни си. Кажи ми, готово, нема. Види, ќе видиме утре, ќе ти кажам. Ја ценам амбиција многу, сакам амбициозни луѓе, оние што буткаат напред, што сакаат повеќе од животот, што не се задоволуваат со просек. Тоа многу го ценам кај луѓе. Ти требаат такви околу тебе, такви сакаш, Апсолутно. за да те подигнат и тебе, да покренат напред. Мрзливи луѓе, луѓе што ти ја цицаат енергијата и се влечат на твој грб, тоа не поднесува. И обично се таквите луѓе што жалуваат себе си, се не им е погодено, се им е лошо, се не им оди во животот. Негативисти све. Да. И те влечат после тебе. Те влечат назад. Со енергијата. Што е вашата најголема слабост? Сега за вас. О, ама сериозно. Ама сериозен Да, бе, стана како не наеднаш. Ама мора да има удар, удар. Па слабост, сега за доблест да кажам, можда ќе кажам нешто. Слабост, ете, некогаш верување во луѓе, да не кажам погрешни луѓе, сум се некогаш преценил, бидејќи човекот не може да секогаш да направи добра проценка и тоа веќе се одразува на која веќе проценката поголема, односно лошата проценка може да направи лош резултат. Да. Тоа некое мое, иако мене не ме лаже интуицијата, но човекот никогаш не може да каже и никогаш не вели не, затоа сум се, велам и внимавам сега, ќе одбројам до повеќе за да прифатам од другарство до, да не кажеме, нема тука единица мерка на другарство, на љубов, но мора да внимавате со кого, колку и каде. Ама сето тоа си го прави искуството во животот. Па, веројатно дека е така, но не, секогаш кога ќе се навраќам на животот, викам колку имам тука некои мои погрешни проценки донесени, кои ми се одразиле. Така е. Тоа е тоа. Јасно. Ништо не е и Но искуството животно најмногу прави да баш, ете, тоа е. Не е тоа наива. Да, да. Дека е, знаеш, него едноставно верување во луѓе. Ете, тука треба малку со запирка, со едно Задршка малку. Задршка, не некакво со резерва да се приоѓа на се, па тука нема тогаш ни амбициозност, ни храброст, ни ништо. Мора, како викаат, грло му јагоде, ама малку похрабро, но има некој човекот кој што ги прави грешките, може би ненамерно и не со намера сам да си наштети, но животот е таков. Јас сум имал ситуации такви и, но затоа пак ќе кажам, постои еден дел, ако е моја грешка, а секогаш знам да си направам во огледало еден диалог, Разговор. Постои еден дел, најголемиот христијански празник за мене е прочит. Ја кај што сум погрешил, моја е вината, сум доблесен да се извинам, ако е оваа тема малку пошироко елаборирана. Ако Супер. Ајде, Мене ми е слабост независноста. Тоа не треба да е слабост кога ќе размислиш. Треба да е силно јака страна. Меѓутоа, таа независност што не знам да побарам помош, што не знам да прифатам помош, што верувам дека се можам да направам сама, имам почувствувано дека ме изолира од луѓе, ме изолира од подлабока конекција со луѓе, бидејќи мислам дека тоа поврзува. Во тешкото луѓето се многу повеќе поврзуваат отколку во доброто. Во доброто е многу лесно да се поврзеш. А јас имам некоја, не знам, проблем во глава, да ако побарам помош, сметам дека тоа е лошо, дека не треба и секогаш се мачам се сама да направам. Ама од кога си таква? Тоа е. Од дете. Од секогаш? Да. Аха. Од дете. Тоа е веројатно некаде од кај мајка ми, од кај татко ми кривица, мај сега да не обвинувам родители. Инаку да, хипер независност ми е нешто што го рачунам како слабост на која работам секојдневно. Дека е во ред да му речеш на некој ми треба помош. Нема ништо лошо во тоа. Така е. Секако. Или ако не знаеш да прашаш. Да, да. Ама и дете не му дава да јаде ако не почне да плаче. Сигурно. Така е. Уште кај лошиве теми. Или да идеме. А, или кај веселиве. Кој е вашиот најголем страв? Арност е прашањето. Јас знам одма дека мислам. Ајде. Ајде, ајде. Ајкули. Ајкули. Ајкули, да. Ау. Меѓутоа, најинтересното од сѐ е што па обожавам да гледам филмови со ајкули. И на Малдиви прва се запишав за пливање со ајкули. Пливаше? Затоа што, не, на крај не ми дозволија. Зошто? Четири дена додека бев таму, во сите четири различни дена ми се случуваше некоја незгода на мене. И на крај установивме дека сум премногу баксуз и дека ако влезам со тие ајкули да пливам. Првиот турист изеден од тие ајкули ќе беше. 100 години ништо не се случило, ми вика водичот, вика, ќе ја удриш по глава, вика, не знам кај ќе трапава си, ќе те гризне. И не ми дозволија да влезам. Меѓутоа, следно патување си реков ќе го направам тоа, тоа ми е најголемиот страв. Да го надминеш стравот, сакаш на тој начин. Да, за да го надминам. Ја имам страв од змии, ако смеам да кажам. И не сакам да го надминам никад. Е, ја па тоа обожавам. Змии обожаваш. И вака да ти дојде змија и толку. Воја ми помогна тој страв да го надминам, Воја со животните. Да, да, значи, дојде Воја со еден куп змии ми даде кај мене кога водев емисија да галам на времето. И? Ми помина Жане, која упознав големата змија, не знам што раса е, што вид, неа која ја изгалив, реков, јас немам проблем со змии. Готово. Ај, Нино, кажи што е. Се страв. Ова е животински страв. Така, да. Ајкула, змија, да, страв од летење и така. Страв, на пример, ако размислувам за некои луѓе под маска, значи, како се, тоа е страв некој кој те, мислиш дека во таа смисла? Не, во смисла на тоа дека не го знаеш, тој условно е непријател и така, секогаш си подозрив или како се вика, или овој вториот дел кој ми е по од магија. Од магија? Од магија ти е страв? Да. Верувате во магија? Ајде да. А јас верувам во магија. Веруваш? А има некои ситуации кои што ти, веројатно му докажале. Докажале дека може да се Да, да. Ете, Ивана научи нешто во емисија. Јас знам од стари, Ама интересна е тема, од стари, да. Темата е вау. Дека магија фаќа само ако веруваш у магија. Па, веројатно дека е така. Затоа може да фатила. Ама ја од некои мои некажувања од колено на колено, но велам дека тоа, ако е страв, тоа некако ми е шубе, викат. Да, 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 да. А не прав страв, страв. Ќе ти пробајам после, само се. Ај, ако може да ме пробаеш, има и начини на баење. Ама ова е тема многу интересна. Така. Не, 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 јас кога ти се елаборира без ова Да, без шеги. Стендаповски, не знам како се. Додавки. Многу има интересни приказни кои сум ги чул, ама не како бајки, него како вистини, кои многу може да го покренат тоа. Сум слушнал и јас, фала му на Бога, нели, не сум доживеал, па за да Не, не, ова не е лично, но на некои работи кои, на луѓе кои верувам и каде што Знаеш дека не ти излажале. Да влезам, многу долга е приказната за ова, неќам да одземам минутажа. И тоа, ако е некаков страв, викам, повеќе е шубе и непријатно чувство, така, него страв. Стравот како таков може да трае, нели. Ајде се одиме на следното. Доколку можете да го смените вашиот живот со некој друг, кој би било тоа? Чиј живот ви е интересен, да речеме? Да го преживеете, да го проживеете. Да бидете на негово место. Па има еден филм, Лимениот добош или кај што неќе детето да порасне, значи да остане детето во мене, односно додека има таква ведрина, додека не, ова, до тогаш би се радувал на животот. Додека не почнат стравовите од животот кои што ги носи, така ли, безгрижноста. Да не порасну до крај. Да, да, да. Па Петар Пан. Да, па детето да остане. И па со Петар Пан би го сменил. Па така. Добро. Ивана? Има една песна за. Со Мерил Стрип? Да. И јас би се мењала со Мерил. Затоа што како дете ми беше најголема желба да бидам актерка. Женава ми е феноменално талентирана во тие води и покрај цел успех што го има доживеано, си остана приземна, едноставна, едноставна, фер, мајка на три деца, да, убав живот, дефинитивно би се сменила со Мерил Стрип. И не ми е проблем ни сега од 35 веднаш да отидам и на нејзина возраст, као. На 70 и некоја. Не ми е проблем. Баш, ама не оди на 70, дај, нека ти ги дадат и Оскариве. Добро, нека ми ја дадат Мерил Стрип на 35 кога глуми Dead Become Us во тој филм, онака со Голди кога се тепа. Договорено. Готово. Договорени сме. Добро. Одиме на патување, може ли, Кате? Ајде. Ваше омилено место на светот? Дал сте биле, дал не сте биле, не знаеме, можеме да продискутираме, но Па според тоа да видиме и што сакате во животот, односно да Се вака, овај, имам една голема километража, но пари си е пари си. Во секој случај, од многу причини, настапував, пеев, но се она што го има Париз како таков е град на љубовта, вечноста, светлината и се не знам што метафори и може да се кажат. А сум настапувал во еден прекрасен ресторан, Le Trois Mailles, тоа е одма до Нотр Дам, благодарејќи на господинот Јордан Плевнеш, заедно со Тамбураши, еден престижен, голема сатисфакција што можеби сум прв македонец што сум настапил во тој ресторан, вика нигде не напишале. Добро, не слушнале. Не сум се, да. Еве, овакви се приликите, нели? А кога? И затоа се прашањата. 4 години поред настапувавме на фестивалот C'est à Paris на документарниот филм на Југоисточна Европа, али во Париз, кој го работи господинот Јордан Плевнеш со Естра, сега Прима универзитетот, заедно со моите тамбураши, на отворање и затворање на фестивал 4 години за ред и во Брисел бевме како на Балкан Трафик. Значи, тоа се пет настапи и претставување на Македонија, македонската музика, со еден интересен репертоар на динамични, убави македонски песни и не само македонски, така да ми е, кога нас вика дика, се гордеам што сум бил претставник и што сум можел да ја отпеам оваата македонска песна. Да, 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 браво. Јас сум летен човек, јас сакам плажа да ми е топла. Значи, ја да ова не треба ми, ова ми е хорор. Ја мислам дека немам 5 дена Да го излезено. Преиспијам. Да не беше гостување во овде кај вас, сум како мечка во хибернација. Омилена дестинација ми Малдиви ми беше, сон да ја посетам, ама ми беше замислата дека ќе ја посетам заљубена со партнер. Добро. И не се случува, не се случува, и си викам, добро, сега, па не мора, па се сакам сама себе. Да, да ќе си одам Ќе се однесам сама на мојата омилена дестинација и ги охрабрувам сите девојки да го направат истото. Значи, не е, да, е романтично местото, меѓутоа исто толку може да биде забавно и со другарка да си одите, со друштво да си одите. Ја мислам дека толку таму се ижуркав, што овде, мислам, ноќниот живот во Скопје сега е катастрофа, ама таму се ижуркав барем супер. Друго на листата ми е Бали. Бали, затоа што не сум била, меѓутоа ми е една dream destination и Чикаго, што имав среќа и го посетив многу пати, тие три места ми се најубавите места на светот. Знаеш, кога да ти кажам само една финта за Бали, има неколку баби кои што ја земале пензијата во Србија, тоа Србите го прават често, мислам, неколку има такви Така бе, Кате, опре ме. Да. Слушам. И после тоа, значи, ја зимаш пензијата, Ивана, и одиш на Бали да живееш. А, значи, ќе чекаш кога ќе се пензионираш, Не, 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 не. Ти ќе одиш да видиш како е. Така. И ќе си одредиш каде би живеела. Ќе си купиш местенце, плац. Не бе, не мораш да купиш, не мораш да купиш местенце. А, ќе си изнемиш. Абе, не за лежалка, бе. Затоа што е премногу ефтино да живееш таму. Да, знам, ама сега продолжија пензиската граница кај нас, многу ќе чека. Абе, ти ќе си платиш, ќе направиш нешто, ова, она, шо ти е, па тамо да си уживаш последните години. Речам, Кате ми рече да се пензионирам. Па можда и дечко ќе дојде до тогаш, а? Може и дечко тогаш. Добро, бе, а внуциве кој ќе ги чува тука? Тамо ќе дојдат и внуците, шо е битно. На Бали? Па да, шо е, шо фали. Една вила. И толку, решено. Готово. Ме оправивте? Ја требаше порано да дојдам. Една вила Ќе дојдеме, ќе не шеташ таму, ќе Една вила, повеќе Бали. Знаем дека на Абе, Да, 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 да. Сега види ти какви Бали. Значи, Бали, Бали. Ќе штедиме сега, Бали. До Бали ли ни дошло? Битно е О, добро. да се радуваат внучињата. Доколку не се занимавате со тоа што го работите сега, што би работела? Јас би бил актер. Да. И мислам дека добар би бил. И ќе ми личи. Да. Не ме примија на академија далечната 76-та година. А, сериозно одеше да се запишеш? Да, да. Е, на аудиција не помина, што направи? Не помина. А не те учеле овие што требало да учат? Па е, сега, знаеш како животот е тоа. Така. Не знам, јас разбрав дека не плаќаат добро актерство и во тоа време не беше платено и цената професијата и не ќев да работам друго актерство. Петар Мирчевски ме се утепа бакшиш имајќи ме у театар, нема бакшиш, ти со бакшиш. Е, тоа сакам да ти кажам, значи. Ја би чувала кучиња. Би била бебиситерка за кучиња. Аха, ќе си отвориш така хотел, ќе си отворам, пансион, ќе ги шетам, би се расправала со кучиња, ти секогаш е полесно со нив него со луѓе. Е, па тие што ги уловува, ги викаш интери порано. Да. Нели? Ама не, она, ама не ти да ги чуваш, да ги удомуе. Значи, одиме ние на одмор да ги оставиме кучиња. Не е проблем, битно. Знам како е тоа. Ма и фарма би отворила. И крави, и кози, све сакам да чувам. Ама чекај, знаеш, си видела како тоа изгледа, зашо не е само така фино. Баба ме чуваше на времето, на времето имавме козиња. Дека сум од Свети Николе па потекла. Коза, уствари, кога ќе се рода малите козиња, многу ги пуштав по дома, дека сакав да ги галам и да ги играм. Ама не знав дека идат по веце кај стигнат. Така да. Нормално, ако не ги воспиташ. Слушај, молзење, знаеш? Не сум пробала. Па како ќе чуваш, тие треба да се молзат? Имам нека пречувству дека би била добра. Гледаш? Тебе ти кажувале за тоа како Не си пробала? Не сум. Кај да пробам? Ете, баба ти чувала козе. Не. А била малец. Мала беше. Таа родила, таман млеко имала. Крај е познат по сточарство, кози, овци. Не, не, еве јавно, Нино, ако некој чува кози, крави, да ми се јави, сакам да пробам дали ќе ме бидува. Како се вика? А ти да ни се јавиш да дојдеме да те снимиме. Кози, крави, планина, кај, како се викаше дечкото, ме снимаше Ивана. Ај, сега не ми текнува. Да се јави дечкото. Да се јави дечкото после емисија. Нема што да се јави, они си се таму, ние одиме. Ако не се јави со јахтава овој мој другар, да, со јахтава во планина одиме право. Козарот. Од јахта на молзење. Козарот. Па добро се, све е тренинг. Така, не, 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 одлично, одлично. Е, па не може да било ладно ми е, студено, па на јахта со коза. Ова излезе кој бара рогови, останува и ме суши. И овој што го имам ќе ме усши сега. Чекај се, вака да се договориме. Исклучи, исклучи, како да се да га сторнирам ли овога со јахта? Сторнирај го, кажи. Не долази. Сторнирај си. Дај да пееме. Време е за пеење. Ајде, поставим го уште едно. Дали има некој, Нино и Ивана, кој целосно ве разбира? Пошто сте темпераментни, пошто имате, нели, свои приказни, пошто, нели, сте поинакви од другите и заради тоа сте таму каде што сте? И кој целосно ве разбира? Како бе, многу тешки прашања. Ајде. Ама многу сте се спремале. Стварно. Можам да речам самата себе? Не. Глупа е бе, Ивана. Близнаци, во хороскоп има две Ивани, дека едната Ивана ја разбира другата. Немој само да земеш близнак до тебе, пошто тоа со четворица ќе биде ненормално. Јас сум близнак, бегајте од близнаци. Нино, првата сопруга му била близнаци. Да. Ете ти. И? Јас сум бик у хороскоп. Имам дома бик. Добро. Е, па со што да Не смееш ништо да кажеш. Ај кажи какви се биковите. Е, сега, овен е ќерка ми, другата е девица, али мојата внука Бела, Добро. Која е лавче, сега напуни 17 години, 18-та тера, највише ме разбира. Да. Толку имам со неа еден диалог, едно разбирање. Лавовите се срциња, они имаат огромно срце. Значи, толку имаме еден муабет, еве, баш сега ја донесов навака, дедо, да ти кажу, многу ти сакам, убав ден, толку изгледаш, ове, добро, сега ти, дедо, изгледам, ама ме урочи сега. Ја поздравам, бидејќи. Поздрав, и нормално, внучиња имам. Аха. Значи, покрај Бела. Значи, Бела најдобро те разбира? Значи, Бела ме, и внучињата кои се помале, ама и не дека помалку ме разбира. Добро. Огнен, Мила, Мила. Борис, Богдан и малата е 6 месеци и се вика Бјанка. Лале, па ти си богат дедо. Список си. Е, за тој ми треба три бали. И една вила. Три, вика, три бали, Нино, не се шали. Слушај, Нино, не ја сторнира јахтава. Не, стварно, Нино, значи. Се надам дека ќе ги собере цела фамилија да земеш све од тебе. Мојата госпоѓа Лидија, моите ќерки Анита и Магда. Супер, све. Чекај малце, само ти ја знаеш „Многу солзи“? Има текст ова? Еве бе, ќе си извадам текст. Валда има. Ќе видиме. Ама Нино ќе ми помогне, така? Ама тама работа па да не ја знае песна. Јас сум Помагач. Значи, не помагач. Пратеч. Пратеч. Претечи бокал. Претечи, пратечи. Готово. Значи, одиме малку, атерот да го направиме до рефрен. Ајде, може ли? Додуша, оваа песна ми е омилена мене. Треба ли да се здушиме? Да здушете се, приљубете се, приљубете се. Нека приљуби се. Ајде, бе, Милче, ја да станам. Еве го. Ти те проколна, прати ми ја Секогаш кога мислам на тебе, јас лудувам. И ти имаш безброј бури во животот свој. Празен преграк и во сон да те замислувам. И знам дека судбина си, само си мој. Длабоко поверувам. И ти беше многу нежен и биди ми жив. Знам јас твоите маки ги разведрувам. И знам како јас една од нив. Изплакам, сто пати те проколнав. Врати ми ја младоста, златни песни, радоста. Многу солзи исплака. Идеме емоција. Сто пати те проколнав. Врати ми ја младоста, златни песни, радоста. После рекламите ги имаме предизвиците за нашите гости, имаме уште пеење и ќе навиваме. Кога мислам на тебе, полудувам. Значи, падна многу идеи овде. Падна идеја, Нино има супер идеја. Да се вика, како? Пејачите глумат, нели има глумците пеат. Така е. А зашто не пејачите глумат? Точно. Ја сега пеев со тебе, може ја да глумам. Па, како да не? Стендап. Ама зошто така сега, Нино? А зошто водителите да не е нешто право? Па, и ти си водител, и ти си водител, и ние водители. Да, ама ќе пропоете и ви. Да. Значи, водителите водење со пеење. Е, па, добро. Па, во Куманово нека. Ние ќе пееме и ќе водиме, а вие ќе глумите. А ние ќе пееме и ќе си играеме. Не види, ама он ќе биде претставник од водителите, па ќе не го обели образот. Сега ќе ни биде драго ако и ние со нашето семејство присуствувате на нашата заедничка веселба. Нино, телевизијата како ангажман те привлекуваше, колку време тоа го правеше, колку проекти за себе, успешни проекти, малку тоа, да ги потсетиме новиве генерации. Не пионерска работа, ќе ви кажам, ова било, ама малку, ајде, ќе Скрати се одма, ајде, не се сечи. Правам емисија во кафани, не е битно таа. Добро. И доаѓа екипа, директен пренос, знаеш што е директен? Директен пренос. Па, значи, иде директно емисија, директен пренос, емисијата, леле, мајко. Што? На таа, како бе, тоа е, знаеш колку страшна работа. Страшно? Па иде како сега. За 94-та за прв пат. Добро. Срце ќе ти пукне. Значи, гледа народ и се со сите технички, иако Зоки Костовски беше од МТВ, доаѓал и добра екипа, тоа се, ама да го направиш, еве и сериозни емисии си имаат ризици, не, ова не дека била несериозна. И така да тераш 50-60 емисии, те некако граничи со невозможна мисија, ме разбираш. И во други емисии сум бил, да не ги именувам телевизиите, гревата се. Добро. И ситуација била технолошки и технички така, тоа 90-те години сите телевизии, Да. идеме таму, тој е над микс пултот, тој е зад камерата, One man show. тој е one man show и водител. И темата е љубовен триаголник. Ја и колешка моја, Цветанка Лашкова, ама стварно ви кажувам. Добро. Викам, иди ти од триаголник тамо сликај, ми ќе га правиме триаголник. Жими, ама, да, мислам, нема. Колку имам анекдоти за тоа да ви кажам, да нема да верувате, или ми закасни Перо Христов во емисија. Леле, да не го викаме Ичи ли? Патува преку Радовиш. Може би ќе ни касни. Ај, ми сега ќе стасам, че најави нешто, прича, кажувај, некој прикува. Јас сум Перо Христов, Нино Величковски ќе задоцни. Така почнам така со емисија од Црногорец, а? Ама, Нино, знаеш колку е лошо и, мислам, колку има стреси во наша, од оваа страна. Умреа сум три пата до сега. Ама еве, за тоа ние бевме одговорни и на време, спремни. Цел ноќ сум спајка, не за касно, да ја промашу ден. Ја од 3 сати излегов од дома. Па да се прашам во која емисија иду, чекај, да не е качамак, да не е. Како тргна по емисија по гостување, бога ми. Извини. Значи, толку има тука анекдоти. А толку е тоа ризично. Да. И на крај вика, ти си главен директор на информативна програма. Па и до директор си стигнал, бе, Нино. Директор ти тоа И тоа на информативна. И на информативна, ја вести колку снег падна у Кумана, нема кој да га мери. Ала бе, Рашо, нема каква информативна програма, бе, викаме, нема. Оди директорот. А што е битно колку паднало? Значи, паднало, Е, ја, мој колега Павле Илиевски, директор на маркетинг. Само маркетинг има. Опа. На маркетинг, маркетинг. И тука пак колку анекдоти има за спонзорите, исто да не именувам. Е, спонзор, ама овој не му го пофалил кафето. Спонзорство 40.000 марке нема. Отиде све јавно. Абе, ти не можеш да ти кажам за се. Многу има. Многу. Ја следим и ракомет во меѓувреме, нели, слободно останете на каналов, затоа што ќе ви пренесуваме, нели, што се случува. 1-1, значи Холандија, Македонија 1-1, четврта минута, има време, второ полувреме го фаќаме на навивање. А ќе победиме. Ќе победиме. Сериозно си, Ивана? Имам некое такво предчувство. Ла, ла, Овие се од Холандија, они имаат таму колачиња, имаат се, ние ќе ги победиме. Ние сме поздрави. Ете. Они се повише за лалиња. Да. За лалиња, да. Но, вака се, само да кажам моје мислење за првата утакмица. Таква, ја пратам спорт многу. Добро. Таква одиграна утакмица, сериозна, се согласувам. Аналитичка, со сите нишани, одамна не сум гледал ниеден, без разлика дали е кошарка, да, да, толку и дури тоа е за мене добиена утакмица. Така, да. Само мало неискуство. Се зезнавме на последните секунди. Да, значи, на крај, ја викам, една ситуација, знае Лазаров за таа, боле голтни на топката, значи ги добивме. Да, да. Киро Лазаров од Свети Никола. Не, па, значи, тоа е добиена утакмица, добиена утакмица. Али толку одиграно добро. Толку кој и мислам дека и сега ќе играат на тоа ниво и квалитет. Видиме 2-2 во меѓувреме, петта минута. Добро е. Добро. Ајде сега да одиме на нашата игра. Исклучи прво, исклучи. Никој, односно погоди кој сум. Е, така, погоди кој сум е уствари асоциација треба да си правите, односно сега ќе ви дадеме ликови кои што ќе си ги имате, стави си ги очилата за да, еве, и Нино, еве ти. Значи не за другиот, туку за себе. Значи, се работи за, па, нормално, многу популарни личности. Е, сега не ви кажувам од која област и така натаму. Ти треба помош? Значи, ти треба. Голема ми глава. Да ставам уште едно. Значи, не. Чекај, вака, ајде да видиме. Колку ми е пораснала глава, не трпи овој памет. Ама голема ти е главата, ама па и ушите не се мали. А, уши, па да. Океј. Добро, одлично. Ај, добро е, стои. Добро е. Значи, си бараш помош со различни прашања, а тој што ти помага треба само со да и со не. Значи, ти формулираш така прашања. И треба да погодиш кој лик си ти. Прошу. А, ја и суфлирам мезе она да погоди. Не, не, ти погодуваш за себе. Кој лик те Ти тоа што не го гледаш, што ти е на глава. Машко или женско сум? Не, или само со да и со не може? Да, да. Женско сум? Да. Добро. Прво ја требаше да почнем. Ај, извини. Дали го разбирате ракописот? Океј. Добро. За тебе, само што стои името, дека Да, сега она треба да го погоди тоа име. Значи, женско сум, тоа ми кажа. Сега прашај ти што те интересира. Ти си машко. Ама чекај, ајде се прво. Ивана, ајде. Иди прво ти. А, пејачка сум? Не. Глумица? Да. Мерил Стрип? Не. Многу ќе беше. Македонка? Македонка. Македонка, глумица. А, е, сега ме зезнавте. Е, што те зезнавме? Дарија Ризова. Не. Праша колку е Млада сум. Возрасна сум. Возрасна глумица, возрасна глумица, мајко. Ја од што толку сакав глумица да бидам и не ги научив глумиците. МНТ. Ова ја знаеш, значи, у Шенка сон. Колозова. Бе, кај ти тегна Шенка? Кога ќе речеш ја знаеш во сон, не можеш да не ја знаеш. МНТ која рече. МНТ и добро. Да, па да. Браво. Добро. Океј. Нино таа работа Ајде ја сега, зезна. Нино, прашува, Нино само со знаеш дај со како. не требаше, ама ајде, ќе ти Добро, нема врска, да. А за тоа да, Ама поубаво пеевме. Да, да, да. За тоа ни Добро, добро. опростуваат. Ајде, прашува, јас ќе ти кажам. Пејач? Не. Актер? Не. Политичар? Не. Занаетчија? Не. Занаетчија? Кој познат кундурџија да го пише? Кундурџија имаше овој, овој, спортист? Убаво почна, да. Фудбалер? Да. Не. Не, фудбалер не, не е фудбалер. Со топка. Да, да, со топка сакам да кажам поврзано. Ракометар. Сега игра? Не. Кирил Лазаров. 4:3 за Холандија. 4:3 за Холандија. Ова ќе биде само. Да, да, браво, брзи бевте, еј, браво. Ама си ја има, го имаме муабетот. Така, така. Тоа се тие знаци што се исклучија. Со ишаре. Тоа е близнаци вик. Ишаре. Добро, да вклучиме сега, да си гледаме превју. Имаме уште неколку минути, така? 5:3 за Холандија во меѓувреме. А, да не претерувам. Нели, во второ полувреме ќе им покажеме. Да, тогаш ќе се вклучиме и ние со навивање. Ние секогаш на крајот сме најјаки за диазепамче, за лексилиумче, Не дај Боже, дај може и без диазепамче да победиме сега. Добро. Ќе одиме со цртеж прво? Цртање, ама да, кога прашав за време на рекламите кој колку е добар и вешт во цртањето, Нино имаше еден убав одговор, па ајде, сподели една ситуација. Ти го добро црташ, Не, имам една идеја, ќе Не, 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 не кажи ја приказната што имаш нацртано. Е, па сега за Нова година се слика теми, нели, елки, ова, и на внук ми, Борис и Богдан си имаме една ликовна работилница и да им насликам ја, бидејќи дедо му работи математика од страната на овај На зетот. Снашката, А, на ние снашката. сме, ми смо, овај, мушка страна. Аха, добро. И, овај, што тема, као елка, куќа, куќица у цвеќу, трава околу ње. Тро се за двоје, дво се за троје. И козичка. И козичка. И? Ја цртам, ама се погоди добра. Тоа е сега избор си направил, они мојата слика на елка. Таа. А, дека најубава. Дедо ти ќе се наљути, негово не си го стави. Ќе ме скара со дедо ти, а? Е, па вика, математика, вика, тие петки што би ги ставал по Е, па добро, математика. едниот математика, другиот Искомпензиравме, уметност. да, Вие да. како тргнавте од другава година, елката коцка ставите, Па ќе, нека да, биде да, да, може ќе биде. двајцава дедовци Да, горе. да ги собере. Се натпреварувате дедовци вака преку Па внуците? не, ова јас го правам со пеење, не може на сват ми да ме стигне тука. Така е. А ја па не можам, он има па многу голем овој Математика. овоштарник, А, овоштарник и има. куде ќе насадат 30.000 дрвца, не, за 3 милиона Да. години. Да. Он е А многу, добар си во многу математика, Нино? Одличен сум ти. Сериозно? До 10 рачунам. Не, оти обично тие што се талентирани као уметност што им оди, не им одат бројки за тоа. Да. Оти јас бројки ништо, ништо. Не? Да не е калкулаторот, ништо. Ама со сват му доаѓа, така? Со сватот се наоѓате покрај казанот. Обавезно. Обавезно. Така? Чичо перше ракија. А, одлично. Го поздравувам. Ајде, сега цртаме желба некаква ваша. Желба. Ни црте желба. Желба, Желба. што Може општа, не може се, баш не се онака направи. наменска. Да видиме што ќе ни нацртате. Во меѓувреме 5:4 за Холандија, за жал. Да, но добро се приближуваме, а од друга страна, Нино, ако испадне цртежот добар, елкава ние ја тргнавме, ама ќе му најдеме место, не се секирај. А, така ли? Да, со тоа што не мора многу уметнички занот да имате. Да нема. Временски не сме толку. Така ли? Па добро, тоа е тоа. Уште некое срце, Нино. Има ли место? Да, така. Така е. Дај ми, само ми се потроши минава. Еве, ма ќе повели. Имаме. А, браво. Многу добра идеја, претпоставувам. А, да, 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 готово. Одлично. Никој љут нема ти биде сега. Сите ќе ги спомнеш. Да. Ивана, до кај си ти со Готова сум, при крај сум. Аха. Шо е тоа? Зајци, шо е работа? Па не знам да нацртам коза, магаре, знам само. Мене магарево на зајак ми личи, ама добро. Ама некое животинче. Ама успе, тоа е уметност. Се снајдов. Така е. Кревај ако си готова. Кревај табличката, покажувај. Значи, ова ми е вилата. Добро. Со кукичката за кучето. Добро. Ова е морето, океанот. А, да, а ова е каде, на Бали или каде? На Бали е. Ова се лежалкиве, долу, еве ги. А ова ми е козето. Козето. Да, личи на магаре, ама се идентификува како коза. Така. И ова е сонцето, затоа што реков не сакам ладно. Лежалкиве ти се најуспешно нацртани. Да не кажеше дека се лежалки, ќе мислев бранови, ама добро. Океј. Ама две се за мене и за мојата љубов. А ова третово е бран. Ова се бранови, бран, не знам. Бран, да, да, да. Добро. Одлично. Нино, ајде да видиме табличкава. Моите собрани дела. А, па Значи, вака има тука. Ти си богат човек. Бела внуката, Борис, Богдан, Бјанка, Мила, Огнен. Добро. Пишува дедо Нино, црта фино. Овдека баба Лики, а овдека Нил, Нино и Лики. Ја има идеја се плаќа. Браво, Така е, одлично, браво, одлично, браво, браво. Браво. Ајде сега, одиме на Песна? пеење. Да. Ајде, Нино. Повелете. Многу тешко да си зет. Ова е песна од Тумба Фест. Куманово е познато по тој хумористичен Да. Така е. набој, убави песни, и добро што има сега и на други диалекти, тоа е добро. Богатството на убавиот македонски народ се диалектите, од струмички, охридски, прилепски и така натака. Ова е кумановска, напишана, песната се вика „Многу тешко да си зет, још полошо дома зет“. Е, да. Ајде. Ова сега на овој со јахта. Многу паметна песна. Да, да, многу добра И многу песна. едукативна, поучна, да Едукативна, знаеме. поучна, така Сви е. да си биде дома зети. Ајде, одиме. Пуштајте музика. 7-7 во меѓувреме. 7-7. Цел дан не сам ја видеја како сам се оженија. Изглоѓа ме како коску, тај женина фамилија, тај женина фамилија. Изглоѓа ме како коску, тај женина фамилија, тај женина фамилија. Тешко да си зет, још полошо, Нино, дома зет. Чак ни ноќе немам сн, ќе си умру ја без дн. Многу тешко да си зет, а зет како мед, још полошо дома зет. Чак ни ноќе немам сн, ќе си умру ја без дн. Еп! Баба ми се само ребри, дедо ме под око гледа. Жена љута не ми збори, ја у куќу задња греда, ја у куќу задња греда. Жена прва љута не ми збори, ја у куќу задња греда, ја у куќу задња греда. Многу тешко да си зет, још полошо дома зет, Ненад. Чак ни ноќе немам сн, ќе си умру ја без дн. Многу тешко да си зет, још полошо дупли дома зет. Чак ни ноќе немам сн. Ќе ти се разведеш потоа? Е, сега, третата строфа идеја е: „Туј победуе младич.“ Значи, хепи енд, младичот победуе. Целу фамилија. Еве зашто. Купил стан и јахта и отидел на три Бали. Е, слушај сега. Али еден ден ќе пукне тиква и далеко ќе се чује. Ќе помавам све по ред, па ќе видим кој е зет, па ќе видим кој е зет. Тоа е мило. Ќе помавам све по ред, па ќе видим кој е зет, па ќе видим кој е зет. Многу тешко да си зет, и још полошо дома зет. Чак ни ноќе немам сон, ќе си умру ја без ден. Многу тешко да си зет. Ако не бидеш зет, беше дома зет. Чак ни ноќе немам сон. Ако опрски. Ќе си умру ја без ден. И на крај. Чак ни ноќе немам сон. Драмски набој. Ќе си умру ја без ден. Реклами, леле! Ние не знаеме како да си продолжиме термин, така? Добро. Само кратки песни и дуга љубов. Кратко. Ето нешто, така, да. Благодариме многу. Фала и на вас. Од срце. Да сте ни живи и здрави, да се видиме пак само за убаво. Исто. Викнете не в година, ќе видите како ќе Никој направиме. Како, навистина, Ивана и Нино оваа вечер. Ви благодарам и водиме башка во ракомет. Ве сакам и да победиме. Дај Чао, Боже. Македонија, се гледаме во понеделник.